пчеларите од Пчеларското здружение „Братство“ од Прилеп и пчеларите од другите градови од Република Македонија, кои со нивното учество го збогатија фестивалот. Господин Дејан Бошковски, господин Крсте Кржески, господин Алекса Спирковски, господин Богоја Неданковски, госпоѓа Олја Шишковска, госпоѓа Марија Спирковска, господин Маријан Митрески, господин Петар Кузмановски, госпоѓа Риза Ристеска, господин Тодор Петров од Пробиштип, госпоѓа Елизабета Котеска, господин Благоја Спирковски, господин Тони Јовески и господин Крсте Кржески. А сега ќе го прочитам правилникот за учество на излагачите, учесниците на овој фестивал. Се чита преку мене. Правилник за учество на фестивалот на медот Прилеп 2013 година во неделите 10, 11 и 12 октомври. Задолжителна котизација од 500 денари за индивидуален пчелар и три полни мечина мед и фирми за пчеларска опрема и прибори, 1000 денари. Учеството да се потврди до 9.10.2013 година. За секој излагач, физичко или правно лице, се обезбедени две маси во површина од околу 2 метри и една столица, еден шатор покрива две тезги штанди, за кои што се одговорни учесниците. Продажбата на 1 килограм мед по минимална цена се продава по минимална цена. Минатогодишните учесници си ги задржуваат минатогодишните тезги, штандови под истиот број, а новопријавените учесници својата тезга, штанд го добиваат со излегување на бројот на почетокот на фестивалот на ден 10.10.2011 година, четврток, во 9:30 часот. Пакуваните производи да се чисти, заштитени и да не привлекуваат пчели и други инсекти, поради предизвикување на опасност за посетителите. Секој излагач е одговорен за личната хигиена и хигиената на тезга, штандот и инвентарот, со обезбедување на корпа за сигурно собирање на употребените предмети од посетителите. Учесниците се должни да ги почитуваат погоре наведените правила, во спротивно ќе бидат отстранети од фестивалот поради предизвиканата опасност. Присутни, чест и задоволство ми е воочи на големиот празник, 11 октомври, да го отворам четвртиот по ред саем на мед, кој што се одржува во нашиот град, во градот Прилеп. Иначе, медот е една од позначајните дејности на луѓето од нашата општина, а и прилепскиот мед кој што се создава од вредните пчели од околината важи за еден од најквалитетните на ниво на Република Македонија и пошироко. Оваа благородна работа да ја поздравиме сите, да ги поздравиме изложените, значи, производи од мед на овие импровизирани тезги на плоштадот Методија Андонов Ченто и секако да го означиме уште од денес, значи, овај саем за наредните два дена, значи, ќе се одвива денес, утре и други ден, кога очекуваме да имаме гости од другите градови, производители на мед, и да го најавиме исто така година и петтиот јубилеен фестивал на мед во нашиот град, кој што ќе земе и позавашни рамки, односно очекуваме да поканиме луѓе од целиот Балкан. Да се заблагодарам на Здружението на медари од градот Прилеп, со кој имаме одлична соработка со локалната самоуправа, поддршката ќе имаат и понатаму. За многу години да ја Господ здрави, да се гледаме вака и понатаму за убави работи. Благодарам. Морам на кратко да истакнам од Пчеларско здружение „Братство“ од Прилеп, дека голема заслуга за одржувањето, еве сега на по четврти пат, на фестивалот на медот, има господинот градоначалник Мајра Ристевски, со неговиот тим и локална самоуправа, кои во секој момент ни излегоа во пресрет, и уште еднаш голема благодарност и како почит нашето производство, прилепскиот мед, и благодарница за досегашните залагања. Илија Каревски. Исто така да напоменам голема благодарност до господинот Илија Каревски, и неговиот сектор, бидејќи овие прекрасни тезги немаше да бидат присутни, а ние да ги користиме во овие три дена. Благодарам многу. Кај си, директоре, како си? Еве сум, добра сум. Ами, не се стои. Јас сум мудра, јас кога од Охрид, одма сум кај директорот. Браво. Чао, година пак. Прекрасно чупане. Овде треба кај. Да, да, добро. Град за пример. Најубаво е. Здраво, добра сум, добра. Еве, вие сте да беше добиен како е. Како оди работава, како денеска многу убаво. Кој производ најмногу се Убав ден. Кој производ најмногу се Се, се. Секој различен. Што е ова? Цветен прас, ова е многу здраво, многу енергично. Го примам за енергија. Енергија, јас сум многу отворена. Не увредена на простатата, нема на нешто. Нема нешто позитивно што не вреди. Ефтен е, здраво, корисно и чисто. Природно како што ги сваѓа човечки, така и изложи. Не е податено. Кај ви се најдува кошпиците? Во Клепач. Инаку ги селиме. Беше носиме. Клепач е чисто место. Чисто е, и убаво, и Од каде по потекло? Не, не. Готово? Се видам. Ај за долговечни, ај за Прилеп, градоначалник и Македонија за брат. Ела, баба, да пробаш. Ако не ќе те препарирам. Многу ба. Заедно од она тезга. Од она и многу културно, естетски многу добро. Ајде, штолски. Многу бај. Е, естетски најприватно. Браво. Овие се прва лига. Прва лига. Ова нешто. Година, ако е 5 години јубилеј, да направиме малку појако да биде. Да се поканиме, да и концептот. Јадите мед. Паѓа, бабе. Ќе проба, ќе проба, ќе проба, секако. Секако ќе проба. Е, сега со ваши школски. Ајде. Гледаме тука. Ајде. Еве Елизабета, Демир Кицар, Кулијата, така? Добро. Еве пчеларот Демир Кицар, дојде. Како е работа? Сега бевме млади. А ти се стопанска комора, Они, одговорен си за безбедноста на градоначалникот и на тезгата. Сите го сакаат, никој не го Е, така. Имаме и документи за анализа што зема е од Ќе се најде во Ајде, пријатно. Ела ваму да се поздрави овдека. Пред ова да ја почне снимање во Ландика да застани. Поздравуваме за се чита ова. Кој е? Ова се чита. Ајде. Ами! Добро е. Стегај. Стегнато е. Ајде, се сликаме сега. Е, вака. Да стегам? Ова и многу години вака да мобилизација. И главет, директоре, кај си? Ува, ува, ува значка. Ува значка, е. Ува, вам да се сликаме сега со бари за пет. Докторе. А не, бро, вие вака официјално сликајте се вака. Еднаш те начекам. Еднаш. Јас трчам. Еднаш ми тебе. Здравје и живот. Не може ли? Ова традицијава да остане. Ова е нешто. Ти си, здрави, ти си жив. Секогаш се забави. Ајде, заслужи како дека донираш. Така? Со поминка. Е, господа е голем. Со поминка. Пофалите, сестра ти, господа е голем.